гледачи, добродојдовте во уште едно ново издание на емисијата Бизнис Лап на ТВ канал Виз. Денеска е 8 март и честитка до сите припаднички на понежниот пол за овој празник. Подсетување дека жените во Шпанија денеска излегува на протести со лонци и со тави, барајќи поголеми права, односно еднаквост во примањата, месечните примања, затоа што статистиката покажува дека и до 15% жените земат помали плати за разлика од мажите, вршејќи иста работа. Ете ова да е и една иницијатива, едно подсетување дека равноправноста не е само на хартија, туку треба да биде прикажана и во реалноста. Во наредните минути ќе го погледнете интервјуто со Митко Андонов, кој што како представник на организацијата Vita Honesta, но и како млад предприемач и бизнисмен, дискутираме за актуелностите, бизнес обкружувањето, условите во кои што може да се развива бизнисот, меѓутоа и како младите да останат тука за да заработуваат и да не ја напуштаат Македонија. Погледнете. Поштувани гледачи, време за редовното интервју кое што често правиме во емисијата Бизнис Лап на ТВ канал ВИС. Кога зборуваме за бизнисот, кога зборуваме за парите, едниот аспект од темата која што ги темите кои ги третира ова емисија, но и младите предприемништвото од друга страна. Еден од големите проблеми кои што се јавува во нашето општество е проблемот со иселувањето. Но има ли можност во Македонија, има ли можност Струмица да ги задржи младите да станат успешни бизнисмени, добри предприемачи кои што нема да го освојат само домашниот, туку може би европскиот и светскиот пазар? Во Струмица постојат млади луѓе ентузијасти кои што сакаат сето тоа да го презентираат пред јавноста, односно пред оние потенцијални идни бизнисмени кои што може парчето леп, но и нешто повеќе да заработуваат тука. Добре дојде за Митко Андонов, председател на организацијата Vita Honesta. Ајде на почетокот да ги запознаеме гледачите која е мисијата на фондацијата. Така, ви благодарам за вашата покана, задоволство ми е да бидам тука со вас. Практично, Vita Honesta произлезе од моментот кога група мои пријатели, познаници, ја увидовме потребата дека на луѓето, на младите, треба да им објасниме некои реални практични ситуации, како да се снајдат во наше општество кај што нема правила, како да гледат напред на посветла идина, што би можеле да, како да придонесат за да биде и на нив да им биде добро. Меѓутоа, и од друга страна, да си помогнеме и нам, и на нас, како да се креираат луѓе кои што ќе бидат вредни, кои што ќе вредат во општеството, односно да може со нив да се планира на нив, да се соработува со нив, да ги мотивираме сами да започнат свој бизнис или па да бидат прво дел од некоја голема компанија, па потоа да почнат сами. Така да од една страна ни беше идејата да ги мотивираме младите, од друга страна да помогнеме и на бизнис секторот да се креираат квалитетни млади. Затоа што во секој случај едукативниот систем не се прилагодува толку брзо колку што напредува само технологиите, општеството, како што се менуваат, тешко доаѓаме до нови сознанија, до нови информации и може би со практични вештини, може би со практични одговори на прашања, како е во вистинскиот сектор, ќе предонесеме кај нив да се развие прво љубопитност, а потоа и како да размислуваат нели, на решавање на нивните прашања. Од оно што можев да го забележам на страната на Facebook која што имате за Vita Honesta, дека организирате предавања со прилично интересни теми, може би повеќе вообичаени за тие текса разговори што се нели познати, нешто што предпоставувам дека е новина и во бизнесот и во бизнес заедницата во Струмица. Дали сакате тие европски, светски трендови на дебата, на предавања, на одредени теми кои што пливаат меѓу нас, меѓутоа гласно не се проговорени, а се многу важни за само препознавањето и профилирањето на бизнисменот или предприемачот или некои негови дилеми. Кои досега предавања ги организиравте и каков е фидбекот кој што го добивате од гостите кои што го слушале? Така.
обемно прашање. Вака, првичот момент како почнавме баш во тој сегмент, не бевме фокусирани, но тука произлезе можноста, видовме дека тука најмногу ќе има веројатно потреба со на тој начин со дебати и со работилници ние ги викаме. Првата причина уште пак и од првото прашање поврзано беше како со Витах Онеста. Тони Робинс има 6 постулати или делови кои што вика дека ни се важни кај секој човек. Првото е сигурност, кој ќе го задоволиме тоа, второто ни е различност, да имаме опции, признание, значајно, значи сите ние да бидеме признаени, уважени во тоа што го правиме. Ни треба љубов од луѓето околу нас и фамилијата, јас имам таа среќа, поддршка, имам од сопругата невероятно многу. Растот кој што го постигнавме, сите луѓе кои што се внатре во организацијата се остварени до некој момент постигнале. И она последното што сакав да го постигнаме, придонес, односно giving back. И сакам да со овој чекор се надевам дека поголем број на луѓе ќе го увидат тоа на тој начин да придонесуваат. Не дека ние нешто многу умееме или знаеме, меѓутоа да ги мотивираме другите, сите кои што можат да вложат, да вратат во општеството, од бизнис секторот. Луѓето кои што се во бизнис секторот имаат огромно искуство. Поминале и сите и решто, поминале многу. Имат многу да дадат, да кажат, да вратат на општеството, на младите, да придонесуваат. Но некако уморни сме од моментот каде што сите викаат нема фајде, не може да се смени, не може ништо и ние викаме па не е така, ние ќе менуваме и ќе бидеме пример дека може да се менува, ќе бидеме промената што сакаме да ја видиме во општеството и тоа ќе го буткаме додека не видиме промени. Ако не друго барем за 20-30 години кога ќе напрашат децата што е како е, знам дека сме биле дел од промените, а не стоевме на страна додека се менувале работите. Како во делот со младите, како ја увидовме TED Talks опцијата и слично. Ние почнавме со работилници во средното училиште Јане Сандански. Разговаравме со професорите кои ни дадоа огромна поддршка, им благодарам за тоа. И прашавме дали може да ни соберат 10-15 деца за да поразговараме, да видиме каде се, што им тежи, како размислуваат, кои проблеми ги имаат, кои ќе се соочат со нели, со работа, ако ќе излезат на пазарот на труд и слично. Не 10, не 15, имаш интерес од 25-50 деца кои што сакаат да присутствуваат. Така да направивме 4 работилници, се гледавме со одредна група на деца повремено, четворица од нас, од Витах Онеста, и разговаравме на обични теми, ги прашавме, кои теми ви се интересни, актуелни, што ви интересира. Темите беа секојдневни. Разликата овде во странство, што би работеле, што да очекуваме, какви плати, како на интервју, како да се постава, значи како си ви да пополнат и слично. И тоа беше еден добар начин затоа што јас тоа го имам поминато, тој дел мислам со во работниот дел и го пренесовме кај нив. Едно од децата кои што доста се истакнуваше повеќе, он вика дали може ова да го зголемиме и да биде еден вид на TED Talks, да биде малце појавно, за да може и други да дојдат. Не мора само овие 20 деца што доаѓаат стално, туку да може да биде отворено и други да доаѓаат. Потоа следуваше моментот кој што им рековме, окей, вие организирате се, ние ќе пробаме од наша страна да ви најдеме гости, да присутни и сето тоа. Меѓутоа е вие делот на организација помеѓу млади, направете анкета, која тема и слично. Го завршија тоа и на тој начин произлезе таа идеја, значи да направиме еден вид на TED Talks, каде што ние од вистинскиот сектор ќе може да придонесуваме, да разговараме на разни теми, посебно на оние што нив им се интересни и актуелни. Пак на крајот, ова што првично го реков, со тоа се трудиме да ги мотивираме сите од бизнес секторот да пробат да придонесат на тој начин што ќе вложуваме во нови генерации, во нови луѓе, за да може да имаме квалитет. Значи, Македонија, за жал, не можеме да се пофалиме со квалитет. Значи, Македонија, според мене, е доста непродуктивна земја. Не можеме да се пофалиме, значи до сега, на секаде кај што не рекламира како земја со ефтина работна сила. И тоа е најлошиот параметар. Многу лошо е кога не реагираат по тоа. Дојдете во Македонија, инвестират в Македонија, имаме многу ефтина работна рака.
За разлика од другата странка, што разбира, имаме квалификувани луѓе, кои што може да ја завршат истата работа, како нели, луѓе во Америка, во Германија, така. А вие сте и човек од бизнисот, не само теоретичар кој што се занимава тука. Каде е битката, креативната индустрија, креативните индустрии, вклучително IT светот и она што се случува во тој технолошки напредок версус реалниот сектор производство? Така. Се подударат, се одат нагоре, надолу? Каков е нивниот сооднос? Треба ли акцентот целосно да биде ставен на развој на IT технологијата, стартап бизнисите, зашто цело време концентрацијата и кампањата во однос на инвестирајте, инвестирајте, претежно кога се подразбира на стартапи и на тоа. Значи ли тоа дека полека сега не може нели индустријата да изумре, меѓутоа сама на себе ли си е доволна другиот сегмент да обстои или тука треба да се фокусира вниманието, кога викам внимание, пари, економски политики и така натаму? Дефинитивно и во тој сегмент треба многу да се инвестира, затоа што има простор во реалниот сектор, во производство и во трговијата, и тука има можности и јас сметам дека Македонија е на добра позиција, локација, Европа, имаме опции многу, меѓутоа треба да работиме на квалитет. А во Македонија тоа многу фали, значи огромен број од компаниите работат на квантитет, од кога ќе склучиме некои договори, тие не се почитуваат, тоа во светот не се почитува, не се прифаќа, значи немаме конзистентност, значи кога ќе почнеме да произведуваме, многу тешко е. Се трудиме да влеземе во некоја игра и од кога ќе успееме во тоа, за 1-2 месеци пропаѓа сето тоа. Сме имале такви случаи доста, јас кога бев директор за извоз во Колид, на пример во една ситуација во Словенија, зборевме за еден македонски производ кој што баш потекнува од Струмица и примерот беше вака, вика, јас работам во германска фирма, производот една тегла 750 грама, од Македонија се купува по 2 евра, огромно пакување, меѓутоа еднаш ке дојдат жолти пиперки, еднаш црвени пиперки, еднаш со послаб квалитет, еднаш касни испорака, притисоци, проблеми, и кај германците тоа не поминува. Што направивме? Направивме линија, германците направивме линија за производство на тој производ, наместо 750 грама за 2 евра, 200 грама за 10 евра. Меѓутоа, стандарден квалитет, значи стабилна соработка и тоа поминува, тоа се бара. Значи, ние веќе сме испуштиле една одлична приказна. И тоа е класичен пример за, во многу случаи се случува тоа со нашите производи. Да, баш така. И сега, споредба со IT делот, јас во моментот водам маркетинг агенција со фокус на IT, на дигиталниот маркетинг, да кажам. Тука потребата е огромна и тоа ми е баш интересно. Гледам дека има многу можност, потреба и за во Македонија, и за во светот. Нели, цел свет ни е пазар, затоа што луѓето кои што го работат тоа можат да го прават и за овде, и за надвор од Македонија. Меѓутоа, предизвикот е во Македонија на компаниите им е неисплативо, некако не може да се доверат, не може да се подпрат на тоа, никако не може да се осмелат да инвестират во тој дел. Знаеме дека дигиталниот маркетинг расте, кој шер има веќе во глобално, и никако тоа не можеме да го промениме. Бавно оди тој процес. Дури големите компании не се осудуваат тука да стават некои сериозни буџети за инвестирање. И затоа голем дел од тие компании сега, порано или подоцна, сепак завршуваат во некоја соработка со странство. Така започнува се, окей, тука има простор, функционираме, меѓутоа нема простор за креатива. Во овде се сведува на изработка на нешто. Направете ми вебсайт, колку кошта, толку, ајде чао. Нема можност за нешто иновативно, па креирање, нешто да биде различно, па да бидеш лидер во нешто, нема опции. Македонија, во секој случај, се држиме, сад борам за Струмица, барем во нашиот дел, во тој дел. Понатаму, како напредуваат за среќа, луѓето кои што се тука учиме од интернет, сите учат од интернет, тоа е технологија која се менува месец за месец, не е, нели,
Така, не еднаш зададено. Така е. Не, луѓето кои што завршиле факултет, сега да не споредуваме и омаловажуваме, меѓутоа ако некој завршил факултет информатика пред 10 години, можно некој дете од не знам, што 2 години упорно работи на интернет, било која област, ама само еден дел, може да биде подобро во одредена област. Тоа не е чудно. И од мене, новите дечки се подобри од мене секако. Тоа се менува и така е. Затоа, кои ќе станат доволно квалитетни, се ги пласират своите производи на глобалниот пазар, на пазарот на цел свет. А што треба да се промени? Дали сте, дали имате можност да почнеме и од образовниот сектор? Веќе кога се мапирани, кога се детектирани областите во кои што е потребна работна сила, а предпоставувам дека секој ученик во себе носи потенцијал кој што правилно, доколку биде насочуван и образован, моделирал, да. може да стане и добар дизајнер, и добар да. Графичар, нели, да. Како беше 1% талент, 99% работа. Да. Може ли да учествувате во креирањето на образовните политики, да се отворат повеќе одделенија во кои што би се изучувале компјутерски вештини? Тоа во делот на образованието и во делот на економските политики. Предпоставувам, ајде тоа наредно прашање ќе го дадеме, да, за образованието. Во образованието дефинитивно ни треба некој буст, да не кажам, ни треба некако некоја промена, меѓутоа да биде добро насочена. Добро насочена. Сметам дека пребавно, односно нема промени. Образованието е некако еден дел кој што е закораван и никако тука да се направат промени. А како што спомнав, многу брзо се прават промени во светот денеска. И ние никако не можеме да влеземе во тој колосек да ги следиме тие промени. Може би некој вид на дообуки, преустрочување или некој така, некој пократки би можело да помогнат за да се создаде кадар. Меѓутоа, дефинитивно и во школите, во средните школи би можело да се влијае за да има правилно да се креира соодветен кадар. Таков пример е, еве за Струмица, например, би било добро ако можеме, ние пробуваме да влијаеме на кој начин можеме, или како здружение, организација, или како бизнес во разговори во одредени друштва, да кажам. Меѓутоа, во Струмица добар сектор развиен е дрвната индустрија, например, мебелот. Има доста големи компании кои извезуваат низ цел свет, Алмак или друго, и имат огромен број на вработени. Тука пак би било добро да имаме устрочување во дрвниот сектор, но да се создаваат квалитетен кадар кој што би можел да креира новини во тој бизнес. Да. Не за да произведуваме луѓе кои што би биле класични работници во фабриката, туку луѓе кои што би можеле да направат некоја промена, нови модели, нов систем на функционирање, нешто што би било конкурентно во некоја земја, за производи кои што би биле како да кажам, кои што би имале вредност, да има додадена вредност, за да може Македонија да промени, да не бидеме само еве ние ќе произведеме 1000 нешто, туку направиме 100, но 10, ама да бидат препознаени во светот, да биде квалитетно, да кажем, е, браво, ова е македонски производ. Затоа што, пак, истата тема, Македонија мора да се гради како бренд. Ние имаме доста лошо име, нема доверба во нас, другите земји, и мора да се градиме, да градиме доверба и да правиме квалитетен производ, иновативност и слично. Така да, на тој начин сметам дека ова беше пример за гранката, меѓутоа и во IT секторот исто треба. Значи, сигурно сум во моментов, било кој да е во IT секторот, ако е невработен, сигурно сум дека од утре може да почне со работа. Толку огромна потреба има за работници во моментот, во Струмица, нема да зборам за Македонија, што не поминува, не знам, секој недел има по 2-3 случајка што некој или ми бара луѓе, или, не знам, се труди да најде квалитетен човек. Е, сега, тоа е веќе вториот дел, пошто сигурно ќе ми забележат гледачите. Така е, но се барат квалитетни луѓе, се барат луѓе кои што ќе бидат посветени, луѓе кои што ќе се вложат и ќе работат упорно 1, 2, 3 години, додека се градат на таа позиција, а после тоа веќе е подруга приказна. Кај нас е проблем синдромот да младите, и тоа им го зборев на едно од работилниците, имате една лоша навика на интервју кој ќе дојдат, кој ќе прашат, нели, ајде, за која позиција, која плата,
ама ја завршив факултет, нема да работам за 200 евро плата. Реалноста е таа, 200 евро плата е реалност, иако е тоа минимумот. Секој треба да се помири со тоа, ако нема работа, ако нема искуство, дека треба малце да се помачи, да изработи 2, 3, 5, 6 месеци, 2 години, не знам колку е, додека да се докаже, додека да постигне резултати и после тоа ниту собственикот не е будала да испушти добар кадар. Тоа го гарантирам. Значи, за сите компании важи исто. Добрите компании, разумните собственици, газди, да не кажам, нема да испуштат добри луѓе. Помина времето кога можеше на блеф или има многу, има колку сакаш. Нема веќе вработени. Тоа го знаат собствениците. Реално се тоа. Да не се лажеме. Значи, сите што се квалитетни луѓе, сите што имаат искуство, упорно, ако намислат на, во еден правец на која со една цел каде би сакале, знам дека може да го остварат тоа. Да се вработат на добра позиција, со добра плата и да напредуваат. Така. Ајде да спомнеме малку за околу економските политики. Бизнесмените дали повеќе го преферирале ортодоксниот капитализам, но тоаш требали да очекуваат поддршка од државата, ако треба невидливата рака на пазарот да ги става своите прсти, да ги меша наместо државните прсти. Дали неолиберализмот го направи капитализмот во таа негова чиста форма да биде озлогласен и да се кршат правата на работниците за енормно богатење на одредена категорија на граѓани, на жители, на бизнисмени, на банкари? Да. Тешко прашање. Не би сакал многу да навлегувам во тој дел, затоа што кај нас обично на крај сите одговори се преведуваат на некои партиски начини. Но ние мораме никош... да зборуваме гласно. Бизнес секторот мора да биде гласен, затоа што тоа е моторот кој што ја држи целата држава напред. Се согласувам. Вака, моје лично видување е дека долги години бизнис секторот беше доста затворен под притисок. Огромен број на луѓе со кои што сум разговарал имаат некои, да кажам, перспективни идеи, ја напуштиле државата затоа што се плашат овде, не гледаат сигурност и тоа одеше веќе во крајности. Јас сум оптимист со промените на ајде да кажам во државата во последно време. Мислам дека кај луѓето се чувствува малце ослободеност, но сепак се уште го нема тој да кажам некој забрзан ритм за да се надокнади она што е изгубено. Бизнисите се повеќе ќе се осмелуваат да влезат ако гледат некоја сигурност, а Македонија во последно време има малце подобра сигурност во тој дел, во бизнис делот. Пример е и она ситуација кога државата сега со последната позајмица која што беше околу 500 милиони евра, доби неверојатно ниска камата околу 2,75 која што на еврообврзниците, која што е ненормално ниска камата. И тоа значи дека некој верува веќе дека кај нас ќе се поправат работите. Од таа страна мислам дека би требало и да и ние во овој дел да почувствуваме подобрување. Е сега реално доста време се зборува на телевизија дека ќе има подобрување, дека ќе има не знам некои мерки, дека ќе има не знам поддршка, меѓутоа тоа не се гледа. Тоа сигурно не се гледа, не знам како функционира тој дел, меѓутоа никаде нема значи, некоја оптимизам кај граѓаните. Се надам дека тоа ќе биде подобрено многу брзо, дека ќе се случи. И во вториот дел беше за... Што би сакале вие? Која е идеалната ситуација за бизнисот воопшто? Ви требаат ли стимулирања од државата во однос на олеснување вработување лица до 29 години, за поттикнување за вработување, ослободени пари преку Македонската банка? Потоа еве сега предходната борбата меѓу двете овие владеачки, минатата владеачка гарнитура и оваа беше дали премногу акцент се става на странските компании, се забораваат домашните. Сега со новиот закон и мерки кои што предпоставувам дека ќе бидат изгласани, пробуваат да се воедначат. Што е потребно на бизнисот во Македонија? Осем таа политичка сигурност, нели, стабилност која што секако е главен предуслов. Така.
Делот со странските инвестиции новите промени кои што би требало да ги направат со странските инвестиции, мене ми се допаѓаат и начинот на кој што ги стимулираат да соработуваат со домашни компании ќе даде резултати сигурно. Тоа е прекрасен начин. Странските компании може би е проблем како им биле доделени, како им било доделена помош и на кој начин функционираат инвестициите кај нив, односно колку им имаме дадено од државата, но во секој случај имаме бенефит од нив. Луѓето кои што се вработени во тие компании, во среден менеджмент и во топ менеджмент, ќе научат како да работат по европски светски теркови. И тоа е една голема предност, мене тоа ми се допаѓа. Луѓето кои ќе излезат од таму, ќе бидат спремни за да влезат во македонска компанија и да придонесуваат тука, да ја развиваат компанијата како што треба по нивни стандарди. Внатре вработените кои што се ајде да кажам во фабриката, на машините, на линија во производство, ќе научат како треба да функционира еден систем, како се работи. Таму е многу тешко. И кога ќе излезат од таму, кога ќе се вработат во наша компанија, тогаш ќе сватат, нели, колку е часот. Затоа што ние сме научени стално се жалиме. Јас сум 10 години во колит како вработен, знам како е да бидеш вработен, меѓутоа и од оваа страна сега кога ги вклучен сум во неколку бизниси, гледам како е да бидеш и собственик на бизнисите. Значи, дали се злоупотребени работничките права, јас не верувам. Значи, денешно време, јас мислам дека повеќе акцент се става на вработените и на работниците, отколку на собствениците, на работодавците. На нив има многу тешко. Значи, да се обезбеди плата за 100-300 луѓе, не е едноставно. Да најдеш пласман во Европа, не е едноставно. Да се задржи квалитет, да се внесат стандарди, не е едноставно. Значи, сето тоа е вложување долги години. Јас не зборам за... Секако има и случаи каде што, не знам, собственици на некој брз начин станале собственици, легитимен, не легитимен, не е битно, и тука цел во животот име да возат поголем джип или авион или јахта. Меѓутоа, има луѓе кои што чесно, упорно, со 10, 20, 30 годишно искуство работеле, граделе и создале компанија која што е реномирана, вредна. Значи, во овој случај има, јас лично сум бил сведок каде што вработени ќе ги најдат сите можни дупки само за да наштетат на работодавецот. Иако ви тврдам, во јас барам кај што бил вклучен во такви компании, работодавецот секогаш сака да ги следи сите стандарди. Се труди да бидат сите права задоволени, да може да ги имат заштита, да може да им биде исплатена плата на време, да се што е можно по стандарди да го има. Меѓутоа, вработените нормално е после некое време се уморни, се здодевно име после 5 години работа им досадува тоа работно место и почнуваат да мрдат нешто, да измислуваат, да прават и нема како да кажам, бараат начини за да отсусуваат, да си одат од работа, па да му наштетат, да тужат и слично. Така да не се согласувам дека работниците се злоупотребени. Така. Што и како би била идеалната... Секој има таа опција да најде друго работно место, сигурно сум во тоа. Извините. Така, не. Значи, еве за крај на разговорот, кои се главните фокуси кои што треба да бидат ставени за подобрување на бизнисот, на бизнес климата, како за странските инвеститори кои што се тука, така и за домашните компании? Што очекувате, дали намалување на административни пречки, проблеми, како да се забрза економијата? Така, овде ќе се повикам на два дела и двата моменти ми доаѓаат од некои од семинарите, средбите во Македонија 2025. Тоа е една прекрасна организација кај што сум член на амбасадор клубот. Кога го праша во едно интервју Майк Зафировски како гледате на светот во следната година 18-та, дали гледате пречки во развојот, во економијата и што се вашите мислења, рече дека не би требало да има никакви проблеми во растот на економијата на светско ниво. И истото го мислам и за Македонија. Мислам дека Македонија забрзано ќе расте во економијата. Но никогаш не се знае дали на глобално ниво некој ќе стисне некој погрешно копче, така да од многу некои работи не зависат од нас, туку од некои луѓе кои што не се контролираат. Меѓутоа, најголем предизвик кој што јас 100% се согласувам и затоа го споделувам е
фалат добри луѓе. Значи, фалат луѓе кои што би сакале да се да усовршуваат, да се градат, да учат, да вложат во себе и да има кој да ги научи, за да станат добри менеджери. Значи, да станат добри менеджери за да менеджираат со различни бизниси. Македонија е увозно ориентирана земја, значи ние зависиме од многу увоз имаме, а извозот ни е многу мал и јас навистина се надевам дека ние ќе креираме таква атмосфера за да може колку што може побрзо да создадеме вредни компании кои што би извезувале, а тоа ќе зависи од колку луѓе имаме. За жал, најголемата забелешка спрема собствениците која имам сега е не се доволно спремни да вложуваат во развој на луѓе. Имаат став зошто да вложувам, ако вложам ќе научи па ќе побегне. И мојот одговор е па тогаш не вложувај. Значи има и луѓе кои што се необучени, кои што не се добри. Другите две работи се од Исака Диджес, пак на едно предавање, кој вели нема потреба да измислуваме топла вода. Можеме да излеземе надвор од Македонија, да посетиме некоја друга држава, развиена држава, да видиме како функционира таму системот, било да е фабрика, било да е образовниот систем, било да е здравство, и да го пренесеме тоа кај нас. Не мора да измислуваме топла вода. Така да тоа е она што би сакал да се случува. А во делот со како да се охрабриме, бидејќи тоа многу ни фали, навистина ни фалат суперхерои. Ни фалат луѓе кои што ќе имат такво влијание врз општеството да има луѓе кои што ќе покажат со прсти да велат е тако сакам да бидам, да луѓе на кои што ќе се огледуваат сите, не само младите, и бизнисот да може да се охрабрува и кажат ако овој успеал, можам и јас. Ако овој да видам како него, да видам подобар од него, да почнат луѓето да се мерат на кој направил поголем успех, кој направил поголемо добро дело, а не во пак испомнам во да се мерат со џиповите кој каков џип вози. Каков автомобил вози, ајде сега да не ги луѓето со џипови да не ги опливкуваме. Така да мислам дека тука е тој момент. Ако тоа го завршиме како што треба, не гледам проблеми. Значи, човекот е толку силен што она што ќе го наумиме, го остваруваме. Да. Јас само за крај морам да забележам дека и во договорот за ова наше прво видување, се надевам дека нема да биде и последно, бевте прецизен со роковите и одговорите. Доаѓајќи на тука, разговаравте на мобилен. Кој алат ке ги користите за да ги сконтролирате приватниот живот, бизнисот, менеджментот и така? За жал, без технологиите не можеме и технологиите стана нужно зло. Мораме да бидеме во тек со сите технологии. Најкористена алатка? Не би можел да прецизирам. Алатките, сите алатки се добродојдени и дефинитивно ги обновуваме, затоа што, оно што реков, технологијата се променува од ден за ден. Нема можности да едно нешто да функционира долго, ако не биде обновувано, така да оно што е актуелно, секогаш се трудам да го користам. Така, јас ви благодарам за гостувањето, за времето одвоено. Ова беше начелно запознавање за организацијата Вита Хонеста, за Митко Андонов како основач на фундацијата и бизнисмен од друга страна. Се надевам дека во некоја скора прилика ќе поразговараме и за одредени теми. Еве, јас ќе си најавам за дигиталниот маркетинг, а кога ќе договориме во друго време. Супер. Ви благодарам уште еднаш, апсолутно ви стојам на располагање во сите делови. Моја желба е, у ствари, она да споделувам она што го знам. Моето скромно искуство е толку колку што е, но ако не го пренесувам на другите, ме лимитира. И кога само сите би го правеле тоа, ќе биде многу едноставно. Уверен сум дека иднината зависи од тоа, дека сите ќе мора да ги споделуваат своите искуства, за да може да се ствара луѓе околу нас. Инаку без тоа нема да можеме. Благодарам. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое следевте Бизнис Лаб до наредниот четврток. Гледајте репризата утре и во среда. Пријатна.